Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо Хадеј и денеска, значи, конечно ќе снимам туторијалот за Snow Mod, на new Snow Mod на GTA San Andreas, како да инсталирате Snow Mod во GTA San Andreas. Се извинам, така да може да започнеме. Се што треба да направите е само две работи да симнете. Едното 201 мегабајт, што е снег во Лос Сантос, во кој ќе имате дескрипција во клипчето, а другото е ALC IMG едитор, така се вика, и тоа е само 2,57 мегабајти, и тој ќе го имате во дескрипција и него ќе го симнете, значи тие две се неопходни, така да овие две ќе ги имате во дескрипција и откога ќе ги симнете, само ставете ги на десктоп и ќе ги добиете овие два фајла. И се што треба да направите е само да одите во папката што е за снег, односно снег во Лос Сантос, односно Snow модот, и ќе ви испаднат две вакви работи. Ова и ова последново ќе ги ставите на десктоп. Сега ќе почекаме само да се префрла на десктоп и ќе продолжиме. И кога што гледате, моментално се префрла на десктоп, ова не ни е потребно више. Еве ги два и сега го отвараме ова друго, ова што ви кажав дека треба да го симнете, ALC IMG едитор, и само одите тука кога што ќе го видите ова ALC IMG едитор и го уклучувате. И се што треба да направите, само да одите фајл, open, и потоа дојдете да најдете кај ви е GTA инсталирана, мене ми е во C, после во C, local disk C, GTA San Andreas, и одите после Models, и во Models имате GTA 3, односно GTA 3, стискате Open и треба да ви се вчита, како што гледате, некои фајлови. И се што треба да направите е овде каде идете Action, Actions, не знам како се чита, и да го одите во второво, значи дојдете на ова второ, import, и во заграда remove if exists, не знам како да се чита, немам појма, не знам, не сум баш со англиското. И потоа одите на десктоп, значи го барате тоа што го екстрактиравме, значи Snow модот. И во Snow модот треба да ги имате овие, како што гледате, бели фајлови, значи сликата им е бела. И сега како да ги копирате скроз, а не да идете едно по едно, значи стискате на едно кое било, стискате CTRL, држите и стискате A. И ви се вчитува сите и стискате Open. И како што гледате, све ви се среди, еве ги се чита сега. Кај некој може подолго, кај некој поспоро да се вчитуваат. И само одите кај фајл, save, се сейвуваат и го исклучувате веќе ова. И тоа не ви е потребно, значи веќе тоа го завршивте, најтешкиот дел го завршивте. И сега само одите ова што го среди на она Snow FX setup, што е да го инсталирате, значи стискате само Yes, ви се вклучува Snow Fix, не знам и како да пишува, и само стискате Next, Next, тука барате каде ви е GTA San Andreas и фајлот и го селектирате и стискате Install и сега не мора ништо да стискаме да ми се вклучи и стискате Finish. И океј. Тоа ми направи мене проблем затоа што мене веќе ми беше инсталирано, така да може сега нешто ми се бугнало, но не знам. Затоа што го инсталирам по два пати истото, но нема врска, сега ќе пробаме. Значи тоа све го завршивме, најтешкиот дел, сега одиме во игра да видиме дали све работи како што треба. И дечки, како што гледате, во моментов сме во GTA San Andreas, обичен еден мултиплеер. Значи снимаме, еве сега да пробаме само точакот да го возиме. И како што гледате, веќе Snow модот инсталиран по улиците и све, но знам дека нема да ми се свиѓа вака Snow модот, па има еден начин како да го подобрите. Се што треба да направите е само да стиснете CTRL и плус. И како што гледате, почнува да врне снег помалку. Потоа стискате CTRL и V и почнува побрзо. CTRL V уште побрзо, CTRL V највеќе на ептен да врне снег, но да знаете дека FPS-от многу повеќе ќе паѓа. Колку ставате поише да врне снегот, толку поише ќе паѓа FPS-от. И ако сакате да го изгасите, CTRL плус и се гаси. Мене најубаво ми е вака и кога снимам е вака помалце да врне снег. Значи, како што гледате, Snow модот 100% работи, доколку некој има, но не ми се верува да има некој проблем, нека пише во коментар, ќе пробаме да го решиме. Значи, Snow модот комплет работи све, како што гледате, работи све Snow модот и работи модот што е за да врне снег, и Snow модот по улици работи. Значи, дечки, тоа е тоа за ова туторијалче. Имаше скоро десетина што баравте за да го снимам туторијалот. Ја пишав, односно кажав во видеото, доколку го бараат само двајца, туторијал како да инсталирате Snow мод, ќе правам туторијал, но овие имаше што бараат десетина, скоро 10, еве прочената зграда Канал 7. Така да тоа беше се, дечки, доколку се свиѓаше ова туторијалче, ова видео, лајк, шер, сабскрајб, уште малце ни фале до 1200 сабскрајбери, така да се гледаме на наредното клипче. Поздрав! Konnichiwa.